Не престануваат и понатаму тешките обвинувања и секојдневни барања од политичките партии во врска со починатата пациентка од Берово, која барајќи кислород го загуби својот живот. Јавноста не стивнува и неколку дена после нејзината смрт. Нејзиниот случај не престанува. На прес денеска од ВМРО-ДПМНЕ се појавија со нови обвинувања до директорот на клиничката болница во Штип, доктор Ален Георгиев. Имено од статусот на девојчето од Берово дознаваме дека е променета датата на смртта на нејзината мајка, што сугерира на криминално прикривање на дежурството на директорот. Според укажувањата, кадарот на Филипче, Ален Георгиев, бил дежурен на инфективно оделение од 7:30 утрината. Меѓутоа, предпладневниот дел од работното време го искористил за гостување во емисија. Повеќе познатиот случај со смртта на 41-годишната жена се изврши и вонреден инспекциски надзор во клиничката болница во Штип и три дена после завршувањето на истиот со изјава излезе и директорот на Штипската клиничка болница, доктор Ален Георгиев. Направен е записник на Комисијата за квалитет на здравствени и етички прашања и доставен е до инспекторатот. Се што ќе биде побарано од страна на надлежните институции ќе биде испочитувано. Уште еднаш би апелирал да престанат нападите на трудот на медицинските работници во борба со ова зло кое го покоси буквално целиот свет. Да ги почитуваме здравствените работници, да ги почитуваме мерките за заштита, бидејќи состојбата и така премногу тешка, пишуваше во изјавата на доктор Георгиев. Пред еден ден беше издадена наредба до директорот на болницата да постави нови телефонски линии, со што беа поставени две, од кои едната за роднините на болните, а другата телефонска линија за болните да можат да побараат и добијат медицинска помош.